На официјално божикниот пост. Се чини дека изминатиот период некако постите и добија и некое друго значење. Се повеќе и од младата популација слушам дека се пости. Е сега колку се почитуваат правилата. Најмногу грижејќи се за себе и за своето здравје, треба да се консултираме со нутриционист. Чувајќи го здравјето, не треба да се изгладнуваме тие денови. Што значи да се пости и колку е здраво да се пости? Со Надица Илиевска зборуваме о продолжение. Добро утро. Добро утро. Се чини дека стана популярно да се пости. Од тие причини, но сепак има и друго значење постот, но од причини што се повеќе младата популација се одлучува да пости, треба да биде еден убав период, но за нив знае да биде чисто изгладнување. Ајде да започнеме прво со тоа, колку е здраво да се пости? За сите. Постењето е здраво, дури се препорачуваат и за сите и без разлика која е позадината на постењето. Значи, два дена во неделата да се пости е здраво. Постот е здрава работа, меѓутоа, така како што треба да се пости, бидејќи почнувањето на постите значи и нагла промена на начинот на исхрана. И многу често во пракса од помладата популација постот се поврзува и со чистење, но не се поврзува и со намалување на телесната тежина. Па многу мина се разочарани кога на крајот на постите наместо да имаат помалку килограми, тие имаат повеќе. Постењето, како и се друго, како и секој начин на исхрана, има и свои замки и секако тие треба да се избегнуваат. Оно што е интересно е дека доколку се практикуваат верските пости, тие имаат неверојатно добар след и добри практики. Што значи дека постои припрема за постењето, значи не се почнува од денес за утре комплетно, туку и предходно има припрема што се одстранува од исхраната. Но интересно е што на некој начин препорачаните верски пости се многу интересно физиолошки испланирани. Немало нутриционизам, веројатно, кога се правени тие пости, но јас морам да признам дека тие се нутриционистички неверојатно добро искомбинирани, па сите оние кои што почнуваат да постат, навистина предлагам да ги пратат препорачаните денови, значи кога е на вода, тоа се обично 2 или 3 дена во неделата, каде што треба и од масти да се воздржуваат. Потоа, например, викенди, каде има риба, задолжително да се конзумира риба, и да се следат оние општи препораки, бидејќи ова е еден долготраен пост, а се ниски температурите. Сакам да нагласам дека многумина не го издржуваат постот, бидејќи неправилно го држат. Суштината на постењето е многу, може да биде различна кај различни личности. Но треба да се знае дека менувањето на исхраната дава сензации во однос на тоа како се чувствуваме. Па доколку некој вообичаено не конзумирал толку зеленчук и сега со постите го зголемува внесот на билните влакна, тоа е многу здраво. Меѓутоа, ќе има одредени сензации, кркорење на зревата, појава на гасови, глад поради менувањето, почнуваат кај некој и процесите на чистење, па може да се јави главоболка, може да се јави неиздржлива потреба од блага храна. Но најголемата препорака е постот да не се сведе на прости јаглени кидрати, односно она што во пракса го слушам, на кифла и локум. И лепи мармалад. И лепи мармалад, да. Познато. Суштината е да се комбинираат житарките, зашто што е оно за кое што треба да се грижиме. Треба да се грижиме за доволен внес на B12, треба да се грижиме за внес на масти. Токму за тоа сакав да ве прашам. Се консултираме со вас секогаш кога имаме период на временски услови и ако повеќе ни препорачувавте за летниот период да ги избегнуваме мастите, сега ни препорачувате повеќе по масна, да речеме, по калорична храна. Ако збориме дека зимото треба да биде таков период кога се храниме со по калорична храна, кога ги складираме мастите, сепак постите не го возможуваат тоа докре. Еве имаме риба, не знам колку мине ќе изберат по масна риба, обично ќе биде некоја што не е, да речеме, потешка, полесни.
Па се враќаме на она што го дискутиравме дека се сведува на лепи на локум и на лепи на мармалад. Всушност постојат многу добри растителни извори на здрави масти. Е така, ајде кои се тие? Значи може да се зголеми внесот на меленото ленено семе, на растителните масла, потоа комбинацијата на житарки. Исто така треба да биде застапена во смисол, ајде сега ќе кажам, например, дека за да добиеме комплетни протеини, ние може да комбинираме одредени житарки. Додавање на ориз или додавање најчесто на наут во други варива, кои што не се традиционално кај нас застапени, може, меѓутоа маслиновиот зејтин може да се конзумира во поголеми количини. Не е само рибата извор на омега-3 масни киселини. Тука се и јатките, и тука се и замките, всушност, на постењето, бидејќи се смета дека мастите доаѓаат само од животинското потекло. Не, ние можеме адекватно да ги замениме и од растително потекло, но тоа бара планирање на исхраната, комбинирање на исхраната, воведување на намирници кои што најчесто немаме ритам или навика да ги воведуваме. Но тука распаѓаат растителните масла кои што навистина треба да се внесат. Јас, например, во секој ваков пост секогаш препорачувам во исхраната да се внесе маслото од семки од тиква, маслото од лененото масло и да се зголеми внесот, значи, на комбинациите на оние семки, најчесто сончогледовите, семките од тиква и меленото ленено семе, како своевиден микс да го додаваме во секоја вариво, во секоја чорба, за да можеме, значи, да направиме адекватен нутритивен внес. Инаку може да се пости многу здраво и може постењето да даде одреден бенефит без разлика што на некој начин одредени... Очекувањата од постот треба да се сосема различни од тоа дека ние ќе намалиме телесна тежина. Очекувањата од постот значи да ние направиме еден вид на чистење на организмот, пропратено, бидејќи сега зборуваме за верските пости, тие почнуваат, значи почнаа вчера или денес, ми се чини, да бидат во однос на еден вид на целосно чистење на организмот и постењето има многу и други пропратни здравствени бенефити, освен тоа дека ако не води желбата само да намалиме телесна тежина, така да постењето е здраво, но треба да ги одбегнеме замките кои што ги носи од фрлањето на голема група на намирници и да не се сведе на еднолична храна, туку нека биде вовед во конзумирање на намирници кои што вообичаено не ги конзумираме, да продолжи па и понатаму по ној јануари месец, каде што нели е полн со специалитети. Е, сега најважното прашање, веројатно, ако беше воведот како треба да се подготвиме за постот, потоа како ќе се откажеме од постењето и ќе влеземе во нормалниот начин на живот. Ја споменавте трпезата, ни изобилува традиционални богати преубави рецепти, традиционални кифличка, руска, месо печено, ќе биде полна трапезата, се надевам кај сите граѓани. Во јануари месец, ако до 7 постиме, од 8 треба ли слободно да почнеме да јадеме? Па не, речи се секоја година. Тука е проблемот, веројатно. Да, едуцираме во главном, бидејќи при одреден начин на исхрана нашиот организам појачува лачење на одредени ензими, односно лачи помалку друг тип на ензими, што значи дека ако постот траел долго време до Божик, значи дека ние треба постепено на нашиот организам да воведеме храна за која што му се потребни други ензими за лачење. И тука се најчесто грешките кај што се прават. Постепеното воведување на тој тип на храна е нужно, меѓутоа треба да внимаваме на количините, се разбира. Значи, всушност, тоа, количините и комбинациите се најважното нешто кога зборуваме за исхрана која што треба... Не толку намирниците, колку што количината... А сега и одредени намирници, например, апсолутно не е значи дека фаворизира. Треба... Да, меѓутоа, јас исто така не препорачувам, гледам и тоа е мода, бидејќи трендовите во исхраната станаа мода, за жал. И тоа е исто така, па да се откажуваме сосема од некои традиционални. Ние може и рецептот на руска салата на некој начин да го подобриме и да го имаме вкусот, да го имаме уживањето,
меѓутоа да додадеме или да одземеме нешто што сметаме дека не е толку здраво. Благодарам за гостувањето. Се надевам дека пативме една убава порака и се надевам дека промените всушност се со цел грижа за нашето здравје, дека ќе останат и ќе продолжат. Обично на крајот на годината некако си даваме некои цели. И ако видиме дека добро ни влијаат, се надевам дека ќе продолжат и понатаму да бидат начин на живот. Па ќе видиме, се надеваме дека секогаш така, затоа и едуцираме од таму од каде што можеме да пратиме пораки. Благодарам.